Светиме вода, па после ќе ги засловиме. Отворете, да палете си свети. Има се поклониме на царот нашиот Бог, прите му се поклониме да паднеме пред Христос царот нашиот Бог, прите му се поклониме да паднеме пред самиот Христос нашиот цар и Бог. Бог Господи, јависја нам, благословен гради во имја Господне. Бог Господи, јависја нам, благословен гради во имја Господне. О Господи, јависја нам, благословен гради во имја Господне. Сега ние грешни и понижени, да побрзаме пред Богородица и да паднеме пред неа во покаяние, извикувајки од лабочината на душата. Владичице, милостиво помогни ни, побрзај загинуваме од многобројните прегрешенија. Не одвраќај ги твоите раби празни, зашто тебе те имаме единствена надеж. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ниње и присно и во веки веков. Амин. Богородице, никогаш нема да престанеме да ги говориме твоите сили, зашто ко ти не стоиш на молитва за нас, кој би не запазил до сега слободни, нема да остапиме владичице од тебе, зашто ти ги спасува секогаш твоите раби од секакви зла. Отвори нија вратата на милосрдието, благословена Богородице, да не пропаднеме, ние што се надеваме на тебе, но да се избавиме преку тебе од беди, зашто ти си спасение народен христијански. Да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Зашто си свет Боже наш и во светините почиваш, тебе слава ти вознесуваме на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега секогаш и во вечни векови. Амин.
Sveti Bože, sveti silni, sveti besmrtni, pomiluj ne. Sveti Bože, sveti silni, sveti besmrtni, pomiluj ne. Sveti Bože, sveti silni, sveti besmrtni, pomiluj ne. Slava Otcu i Sinu i Svjetomu Duhu, i nije i prisno i vo vijek i vijekov, amin. Sveti besmrtni, pomiluj ne. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj ne. Proki men glas treti, Gospode moja svetljina i moje spasenje, od kogo će se bojam, Gospode zaštitnik na moj život, od kogo će se plašam, premudrost, od poslanije to na svetiot apostol Pavle do Evreite će se čita, da vnimavame, braća kako onaj što osvetuva i oni što se osvetuva, site se odeden, i zato one se sramova da gi nareče braća veliki, te go vozvestam imeto tvoje među braćata moju na srb crkva, gdje te vospejam, i pak jaske se nadevam na nego i odnovojete me meni i decetom moju što mi dade Bog, aby dejki deca da se učestnici vo telo tu i krta, toa i on zeden na kvo učestvo vo toa, da peku smrta da go pobedi one što je ima vlasta na smrta, odnosno djavolot, i da gi izbavi onije, što strah pred smrta preko celiot život beja podloženi na robstvo, otina vistina ne od angeli primi priroda, a od potomstvoto na Avrama primi, zato dolžen beše vo seda liči na braćata, pa da bide milosti mi veren prvosveštenik pred Boga, pa da ga očisti vjelovite narodni, zašto go ona što sam pretrpel, kako beše iskušan da toa će Bože, i ne iskušuvalite da im pomogne. Aliluja, aliluja, aliluja. Če se čita sve od Evangelije spored Jovana, da vnimavame. Ona vreme se iskači, Isus vo Jerusalim, a vo Jerusalim prije ovčata porta imaše banja, po evreski narečena vitez da so petremovi. Voni fleže, a mnozi na bolni, slepi, hromi, suvi, koje očekuva se razdviži vodata. Zašto od vreme na vreme vo banjata slegovaše angel Gospodov i ja razdvižuvaše vodata, i koji provke vlezeše po razdvižuvanjeto na vodata, pozdravuvaše od kakva i da bilo bolest, da bole duvaše. Slava Tebe, Gospodi, slava Tebe. Во мир да се помоли мена Господа. Господи, помилуй. За небесен мир и за спасение на нашите души да се помоли мена Господа. Господи, помилуй. За мир во целиот свет, за добра состој нам. На светите Божи Цркви, за помилување на сите да се помоли мена Господа. Овој свет храм и за оние што влегуват во него со вера набожност и страх Божи да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. За високо преосвещенејшио митрополит наш, имен, за честото свещенство во Христа дјаконство, за сиот клир и за сите луѓе да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. За благочестивиот и христолюбив народ наш да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Да се освети ова вода со силата, дејството и слегувањето на светиот дух, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Да слезе нова вода, очистителното дејство на повечера Тројца, се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Да биде ова вода лековита за душите и телата и за изгонување сеакво непријателска сила, се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Дај се испрати благодат за избавување и благословување Јорданово, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй. За сите на кои им треба од Бога помош и заштита, се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Боже, заштити не, спаси, помилуй, запази не со Твојата благода. Господи, помилуй. Спомнувајки ја пресвета, пречиста, преблагословена,
Slavna vladičica naša, Bogorodica i svekoga ždeva Marija. Svetaja Bogorodice, spasi nas. Sosite sveti i samite sebe, den drug i si otna život na Hrista Boga da go predademe. Zašto tebe ti prilega sekva slava, čest i poklonjenje na Otca i Sina i Sveti od Duh svega sekoga živo večni vekovi. Mir na site, vašite glavi, priklonete gi pred Gospoda. Gospodi koji si blagovolil da se krstiš vo Jordan i da gi osvetiš vodite, prikloni go tvoje tubo poslušajne i blagoslovi ne site nas, koji su priklonuvanje na glavi, to označuvame znak na pokornost i dostojne, a si ispolnime. Со Твоето осветување преку причастувањето до оваа вода и да ни биде Господи за здравје на душата и телото. Зашто Ти си наше осветување и Тебе Ти вознесуваме слава, благодарност и поклонение со безпочетниот Твој Отец и светиот благ и животворен Твој Дух сега и секогаш и во вечни векови. Спаси Господи луѓи Твоја и благослови и достојание Твоје. Победи всех православним христианом нашим, нас опротивния даруй, и Твое сохраняй, крестом Твоим жителство. Умойте тези. Умойте са. Послушај не Боже, Спасителе наш, надеш на сите краишта на земјата и на оние што се далеку по морињата, милости, милости, види владико спрема нашите гелови милине. Зашто си милости ви човека любез Бог и Тебе слава Ти вознесуваме на Отца и Сина и Светија Дух сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Христос, вистинскиот Бог наш, кој благоволја се крсти од Јована во Јордан, зари нашето спасение по молитвите на својата пречиста мајка на свите славни сефални апостоли, и по молитвите на сите свети, а не помилувај и спаси, ако добар и човек те люби. Благословен е нашиот Бог, постојано сега секогаш и во вечни векови. Светится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небеси и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам есть, и остави нам долги наши, как у нас там должникам нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Защо Твое Царство, Той силата и славата на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни и векови. Рождество Твое, Богородице, Дево радост возвести се селеней. Из Тебе босија сонце правди Христос Бог наш, и разрушив тя Тву даде благословеније, и упразни смет, дарова нам живот вечни. Господи се Христе Боже наш, благослови ги овие лебови, учениците
и вината со Твојот свет дух се секогаш и во вечни векови. Амин. Господи се Христе, Боже наш, благослови ги овие лебови и вината и пчениците со Твојот свет дух се секогаш и во вечни векови. Амин. Господи Исусе Христе, Боже наш, благослови ги овие лебови, пчениците и вината со Твојот свет дух се секогаш и во вечни векови. Амин. Отворете ги вината. И го принесуваме овој дар Христе Боже наш, во чест помени слава на раѓањето на Твојата мајка, Пресвета Богородица. Прими го во Твојот на небесен жртвеник. И го принесуваме овој дар Христе Боже наш, во чест помени слава на раѓањето на Твојата мајка, Пресвета Богородица. И го принесуваме овој дар Христе Боже наш, за чест помени слава на раѓањето на Пресвета Богородица. И го отворот на небесен жртвеник. Ај сите свеќи земете ги. Не стане за свеќи. И на пченица што се нека стојат, само од лепчината. Святи мученици, же добре страдал чество ваше и венчаште ја мучеников радување и же пропове Тројца едино слушная. Тебе, Христе Боже, апостолом похвало, мучеников радование, и же пропове Тројца едино слушная. Исаије, ликуј деву име во чреве, и роди сина Емануила, Бога же и человека. Воспоим ја ему, его же величају, што дево ублажаје. Велико име,
Sveta Trojica, Presveta Borovica, pomagaj nas. Veliko ime, Sveta Trojica, Presveta Borovica, pomagaj nas. Veliko ime, Sveta Trojica, Presveta Borovica, pomagaj nas. Hristos posred nas. Ej, tebi. Hristos posred nas. Hristos posred nas. Мочи вы? Велико име, Света Троица, Пресвета Боровица, помагай нас. Велико име, Света Троица, Пресвета Боровица, помагай нас. Велико име, Света Троица, Пресвета Боровица, помагай нас. Христос посред нас, ей ти би. Христос посред нас. Христос посред нас. Велико име, Света Троица, Пресвета Боровица, помагай нас. Велико име, Света Троица, Пресвета Боровица, помагай нас. Велико име, Света Троица, Пресвета Боровица, помагай нас. Христос посред нас. Христос посред нас. Христос посред нас. Велико име, Света Троица, Пресвета Боровица, помагай нас. Велико име, Света Троица, Пресвета Боровица, помагай нас. Велико име, Света Троица, Пресвета Боровица, помагай нас. Христос посред нас, ей ќе биде. Христос посред нас. Христос посред нас. Велико име, Света Троица, Пресвета Боровица, помагай нас. Велико име, Света Троица, Пресвета Боровица, помагай нас. Велико име, Света Троица, Пресвета Боровица, помагай нас. Христос посред нас. Христос посред нас. Христос посред нас. Велико име, Света Троица, Пресвета Боровица, помагай нас. Велико име, Света Троица, Пресвета Боровица, помагай нас. Велико име, Света Троица, Пресвета Боровица, помагай нас. Христос посред нас. Христос посред нас. Велико име, Света Троица, Пресвета Боровица, помагай нас. Велико име, Света Троица, Пресвета Боровица, помагай нас. Христос посред нас. Христос посред нас. Христос посред нас. По нејзините молитви, Христе Боже наш, помилуј ни и спаси не, амин. Уште се молиме за мило, живо ми, здравје, спасение на чедата Божи. Минјата? Никодим. Никодим. Тања. Драги, да ги помилува и спаси, ако добар човек кој любив, уште се молиме за мило, живо ми, здравје, спасение на чедата Божи. Сашо. Сашо. Александра. Александра. Анастасија. Дарија. Дарија. Јана, да ги помилува и спаси, ако добар човек кој любив, уште се молиме за мило, живо ми, здравје, спасение на чедата Божи. Лидија, Сашо, Ева, Стефан, да ги помилува и спаси, како добар и човек кој любив, уште се молиме. За Александар, Јадранка, Лидија, Трајан, Жанета, Јуле. Да ги помилува и спаси, како добар и човек кој любив, уште се молиме. Даниела, Одор, Стефанија, Александар. Александар, да ги помилува и спаси, како добар и човек кој любив, уште се молиме за... Мариела, Боби, Анастасија, Сара и Јаким, да ги помилува и спаси, ако добар и човек кој љубив, уште се молиме. Миле, за Миле, Невенка, Невенка, Сузана, Сузана, Христе, Христе, Тања, Тања, Јован, Јован, Даниел, Даниел, Миле, Миле, Мартина. Мартина, да ги помилува и спаси, ако добар и човек кој љубив. Амин. Зашто си милостиви човеко љубец Бог и тебе слава ти вознесуваме на Отца и Сина и Светија Дух сега секогаш и во вечни векови. Амин. По молитвите на Свети Отци наши, Господи се Христе Боже наш, помилуј не. Амин. На здравје и спасение, Пресвета Богородица да биде со сите вас. Честито кумство на овогодишните кумови, да имате берикет, здравје, радост, веселба во домовите, Господ да ве дарува со секој убавин. Срекни да се славите на тие кои го славите овој голем ден и честити имендените на тие кои го носите името на Пресвета Богородица. За многу години уште еднашка,
до година по радост и по весели. Е сега, дали имаме некој што сака до година се пријави да биде кум? Еден, двајца, тројца, четири. Дали има уште некој? Пет. Нека ви е честито и од Бога благословено. Здрави, живи и берикетни. Амин. Кумовите оваа година го дарува ручегот, исто така и пијалокот. Нека им биде на здравје и спасение. Амин. А ако може, нека дојдат новите кумови тука. Вие што се пријавивте за нови кумови. Са ли кумови? Да се јајме. Само полека. Уште маси за Треба ли нешто? Треба, да се добиете лепче од старите кумови. Земјаме само. А шо има дупло, посебно да земјаме. Земај, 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 чисти давет, земај. Сите може да чисти. Дај ми, јас сам нова кума. Господ здравје, нека видите на нам. Хала, Господ здравје. Петри? Ани, ја не спрејте. Кој друго ќе ви ставите? Стара нова.